Синдикатот од работодавачите бара итна температурна заштита за работниците. Тие се изложени на напор, дополнително загревање во работниот простор од машините и самиот технолошки процес, па оттука ризикот за нивното здравје е огромен. Бараме и од владата и од работодавачите да се придржуваат кон Законот за заштита при работа во сите фирми, без разлика дали се државни институции, приватни институции, а работниците кои што работаат на отворено, тоа значи градежниците, од одреден период во денот, да не бидат изложени на сонце, да не бидат изложени на температури кои што не се соодветни и не се издржуваат. Имаме исто така и во затворени простории каде што да има проветрување, да има климатизирани, тоа значи и во конфекциите. Освен ризикот од високи температури, работниците се изложени и на дополнителна загуба на енергија и дехидрација, па во овој контекст синдикатот предлага. Има одредени во конфекциите, има одредени делови каде што се работа со пара, каде што е пеглање, пресање и други такви процеси. Знам, се даваше посебна пауза и освежителни пијалоци од вода до сокови, така да мислам дека тоа би било добро да се примени кај одредени фирми. Во случај на нехумани услови за работа, синдикатот се става на располагање и работниците ги повикува да пријават кај својот синдикален претставник или трудовиот инспекторат.